Драги отци, драги браќа и сестри, од длабочината на мојата душа сакам да им се заблагодарам на свештениците од Богомдарованата ни епархија, на сите верни чеда, на нашата Света Македонска православна црква, членови на нашата Македонска црква, членови на Епархискиот управен одбор и сите оние кои живеат со Христа и Христос живее во нив, за љубовта што ја покажувате кон мене, за дарежливите ваши срца, што еве на овој ден, денот кога го прославуваме новомаченикот од наше македонско потекло, светиот Агатангел, на кого го носам и неговото име. Денеска, молејќи се на него, а тој како наш застапник при престолот на Господа Бога Спасителот, да ги пренесе нашите молитви на Господа Бога Спасителот наш, за наше здравје, спасение, за здобивање на Светиот Дух и за здобивање на Царството Небесно, за кое чезне секоја христијанска душа. Не би сакал многу да зборувам покрај она се што го кажа свештеникот отец Драги во неговото излагање, во неговата проповед, но сакам во неколку реченици да кажам дека со доброто организирање, со доброто свештенство, со свештенството кој го љуби Христа, живее со Христа и Христос живее во нив, во нивните семејства, во нивните домови, нашата Македонска православна црква ја докажува својата самобитност, својата самостојност, својата автокефалност, своето вистинско евхаристиско живеење во нашата света македонска земја. Иако непризнаени од другите православни цркви заради политички случувања на Балканот, но сите ние кои стоиме пред престолот на Господа Бога и кои вистински му се молиме, го чувствуваме Христос, ја чувствуваме благодатта, чувствуваме дека Христос е со нас, во нас, и дека ние сме со Него, во Него, дека постојано таа Божја благодат, таа небесна енергија не опкружува, очистувајќи ги нашите срца, за да можеме да го сознаеме вистински Бога. а преку тоа вистинско осознавање, таа Божја благодат ја пренесуваме и на целиот наш православен македонски народ. Затоа му благодариме на Господа првин што сме православни, што на вистински начин го прославуваме Бога, што православно веруваме, што православно му се поклонуваме, му пееме и го славиме, му се поклонуваме затоа што ја сочува нашата македонска земја, сочува нашата македонска црква, го сочува нашиот македонски народ, нашата света македонска нација. И преку таа благодат, преку тој благослов, еве уште покрај сите маки и страданија, опстојуваме и како црква и како народ, како држава на овие балкански простори. Така било и така ќе биде и така ќе остане, но со надеж дека сите оние кои го негираат постоењето на македонската нација, на македонскиот народ, на македонската црква, еден ден Бог ќе им ги просвети нивните умови, да ја согледаат вистината, дека вистината и правата христијанска православна вера ја носиме во нашите срца, во нашите души и така го напуштаме овој земен свет во небесна Македонија. Нека светиот маченик Агатангел биде наш застапник пред престолот на Господа Бога Спасителот наш, наш молитвеник, пазител и чувар на нашите души и срца, пазител и чувар на нашата света македонска црква, пазител и чувар на нашата света земја македонска. И благодарам на сите што најдовте време и што еве денеска заеднички на оваа божествена предпосветена литургија се помоливме за, јас верувам дека се моливме првин за мое здравје, па потоа и за ваше здравје, за мир и напредок на нашата епархија, за спокојство, мир, љубов во сите македонски семејства и во сите оние кои ја исповедаат верата Христова. Бог да ве благослови, да сте живи и здрави.